фанатите се одржани денеска како за пред крај ќе ви понудиме нова тема: Македонија, Франција, култура и архитектура. Ќе го кажам и менталитетот и ќе доловиме приказната која што професорот Александар Андовски ја доживеа токму во Франција. Инаку архитект и професор по архитектура, добро ни дојдовте. Добро најдов. И Гоце ќе не дружиме во студиото, еден широк кадар. Александар, колку време бевте во Франција, тамо се школувавте и предпоставувам подолг временски период од вашиот живот, имавте можност нели да живеете, да спознаете многу работи скриени на Франција. Можеме ли да направиме некоја паралела на животот таму и на животот тука? Па, вака Франција ми остави длабок впечаток. Студирајќи таму, нели, имав можност да бидам стипендист на француската влада и така да таму ги завршив моите постдипломски студии, да работам после уште две години во две архитектонски студија. И, нели, првото нешто што се соочуваме кога ќе стапнеме на нова територија, имав такво чувство, јас бидејќи не бев претходно отиден и како турист во Франција. Гледаме на вистина една радикална разлика со нашата култура, менталитет. Еве, доаѓајќи на кај студио, ми дојде една мисла од еден познат светски архитект Луис Кан, кој вели, апропо, нели, менталитетот и културата во Франција, вели дека добро поставено прашање е многу подобро и поважно од брилјантниот одговор. Што сакам да кажам со тоа? Значи, французите имат еден чуден, за нас чуден, меѓу да ја под свесно или несвесно го прифатив тој менталитет на дебатирање. Значи, они се жедни за туѓото мислење. Да речам, тоа е прво вака што ми па на памет. Они се жедни да се дружат со луѓе што имаат различни мислења од собствената. Не знам дали ме разбирате. Да, да. Ке вклучите телевизор, само некои дебати гледате нешто. Кам, што е толку интересно? Нешто што кај нас, за жал, да, кај нас, ако нема исто мислење со мене, не сакам ни на кафе да излезам. Разбирате, значи тоа е многу убаво, затоа што секој различно мислење нуди квалитет. Мислам, тоа ќе го видите понатаму со искуството, дека тоа е оној брейнсторминг, или што го викаме народски, не народски кажа, него во светска. Да, и секоја размена на идеи, на размислувања донесува подобро квалитет, да, со подобро нешто. Животот во Франција во смисла на студиите и потоа се вративте во Македонија. Таму не беше добро да се живее или сепак некако носталгијата преовладуваше? Па може би други планови. Да, може би да речам веќе не ми беше предизвик, искрено да кажам, во еден момент или работејќи динамично, мора да кажам дека и работата е голема, можеби понатака ќе разговорот ќе дополниме, значи се работи во едно темпо што не е споредливо со кај нас. Значи, споредбено со архитектонските студија за архитектура, значи тука можам да споредам. Едноставно заврши приказната во Франција и мислам дека предизвикот нов што ми се беше како сега овие знаења тука да ги пренесам. Значи, тоа е едноставно како еден багаж со искуство, бидејќи работев на многу проекти таму и реализации со тоа што велам, некако како нова мисија, да речам, се роди во мене, да нешто се пренесе и на овие простори, дали во форма на образованието, кажавте, сум професор и на Меѓународниот Балкански универзитет, веќе имам 10 годишна кариера во универзитетскава, да речам, област, и мислам дека со таа комуникација со студентите можам и да нели да го пренесам тоа искуство нормално, нели, паралелно со научната работа што секој професор е должен да ја направи, што е исто така предизвик од друг калибар, и цело на оној багаж што го имам во Франција и овде како професионално искуство, со задоволство да речам го пренесувам на студентите. Тоа било некој нов предизвик. Така, што според професорот Андовски представува или пак ја обележува модерната архитектура? Вие сте професор по оваа област и дали модерното значи враќање назад низ вековите, па пренесување или представување на тогашниот начин на планирање на градба на одредени објекти, или пак модерната архитектура представува нешто сосема нешто поинакво и поразлично? Па, интересно е што модерна архитектура, например, пред 2000 години било, нели, да се прават антички храмови, нели, до тогаш немало такво нешто. Значи, секој период си има свој печат и добро е да се даде печат на времето каде што живееме. Да не речам да идеме дори 10-20 години пред времето. Зборувајќи за Франција,
ќе видам после 20-30 години некои работи што таму биле актуелни пред 20-30 години, кај нас дури сега доаѓаат. Знаете, може би тоа беше она друга радикална промена од која се врати во Франција кај нас. Така да зборувајќи за модерна архитектура е општо прашање, не може да посветиме цела мисија за тоа. Моменталните текови, за жал, се уште некако избегуваат кај нас. Не зборам само за Македонија, значи тоа е некако Балканот секако стоиме по настрана. И затоа и советуваме и на моите студенти да прошетат што е можно подалеку и во поразвиените земји, тоа и по неразвиените земји. Тоа не е уврзано со нели со технологијата, секако е врзано, меѓутоа многу е битно и менталиот склоп на одредена нација, нели архитектурата огледало на менталитетот, на нацијата, разбирате, значи какви сме како карактер, како народ, вие лесно ќе го препознаете. Што значи како... каков менталитет имаме ние? Еве од архитектурата гледано. Збориме за архитектурата во Македонија? За Македонија, да. Па, тука мене, сме. Мене највеќе што ми пречи е таа пренатрпаност кај нас во урбанистичка смисла, се идеме понатака, нели? Урбанизмот е исто како гранка на архитектурата, некоја по девелоп, нели, поразвиен дел од архитектурата. И по мене најголема грешка што немаме децентрализација на Скопје, нешто што е исто тенденција од пред 20-30 години во цела Западна Европа. Значи, пример, Ротердам бил 2 милионски град, сега е 560-600 000, колку Скопје. Аз се зачудив кога правев едно истражување за Ротердам, викам, што е работа како бил милионски град, нели? Сега најнаше колку Скопје. Значи, се децентрализира. Сите оние околни населби стануваат независни целини, каде што немате потреба вие да идете воопшто во центарот на град. А кај нас се случи обратно. Значи се заситува центарот со коли, со луѓе. Сведоци сме на тоа, нели? Има некои обиди, да речам, City Mall, што се изгради, па некој нов пол, да речам, најавен простор се направи во Скопје, меѓутоа тоа е многу малку. Значи, ако гледаме на државно ниво, тогаш се е во Скопје. И на државно ниво е проблем што е централизиран. Значи, јас во Италија се водушевам, пошто имам шетано доста во Италија. Секој град е посебна држава. Мислам, тоа ни го искористили тоа од историјата. Знаеме дека нели биле како градови држави, како и грчкиве во антиката. Да. Исто Италија тоа си го задржала може би до ден денес. Они се надпреваруваат меѓу градовите. Која ние би се надпреваруваме, Македонија било многу подобро неголи. Нели, еден да има топката, да рече, футболската терминологија. Александр, споменавте, сте прошетале многу во Франција, студиравте, Италија, сте шетале, верувам, и многу други земји. Кој град вака има најдобра архитектура според вас? Уф, најдобро, добро е некако, не знам, многу општо прашање по мене. Добра архитектура, јас мислам, сегде може да се најде. Сега, во проценти изразено, може би Рим ми лежи најмногу вака и субјективно. На тој мислев, што ви е највака најблиску? Рим ми беше, да речам, интересно, зашто се има во него, од модерна, од стара архитектура, што сме ја учели као студенти, што човек може да шета ни се еден град музеј, отворен град музеј. Може би тоа ми остави впечаток. А инаку буквално во некој најнеразвиен град може да ве шокира некоја толку интересна архитектура. Така да нема некое правило, значи општо може градот да е прекрасен, ама па да нема добра нема архитектура. Нешто да ми остави печаток што беше најдобро нели од тој град. Ќе ви треба време, а некаде кај што кидете, да, тоа е тоа, нели, доволно еден објект да видите. Стаклото се враќа во мода. Стакло е добро, баш имавме некоја дискусија пред некој ден со колегите, стакло е добро за ревитализација. Италијани, ове пак ќе се навратиме. Во Италија имаат многу чувство за заштита на архитектонско наследство, што е таблирано или добро, и го употребуваат стаклото ако треба што се надогради. Зошто? Зошто има огледални површини. Единствено со стакло вие не може да се наметнете на нешто што е веќе докажана вредност. Разбирате? Ако вие се наметнете со нешто поимпозантно од тоа што треба да се заштити, ме разбирате, тоа што треба да се заштити ја губи својата вредност и некој друг го ставате на пиедестал. Ја викам, ако треба некој да се стави на пиедестал, може да му се даде една нова локација, или за Скопје има толку бави локации да се прошири вон центарот, наместо се нели да биде тука, и дол Жвардар може да се расшири, нели? Меѓутоа, тоа е една грешка многу поодамна, значи ништо не е тука случајно. Во Вардар дама, надвор од Скопје, немојте доста е во Скопје, веќе се наполнивме. Па имено, нели тоа изборевме, нели да се напроруваме со другите градови. Апсолутно. Александар, од пред некоја година дел сте од основачите на Даста Академијата, каде што исто така имате обуки во рамки на
нели тоа ќе му даде неформално образование. За разлика од това на факултет, што нели влегува во категорија на формално образование. Так. Колку сметате дека формалното и неформалното образование едни со други се надополнуваат и се добредодени едни на други? Па, вие го кажавте одговорот. Во Франција има можност да видам што значи тоа обука, кај информација, викаат формација. Формација, кам што е сега ова? Значи, таму буквално државата законски ги обврзува работодавците да платат обука на своите вработени. Значи, нема сакам неќе го нагодиш, на него се знае дека мора собственикот на фирма да му плати да се усовршува во затоа што он има бенефит на крајот на кришетата, нели? Да разголеми продуктивността на својата фирма. Значи, дали тоа се 6 месеци, едногодишни информации, односно обуки, да ги велиме, нели, кај нас. И едноставно тоа може би мене ме да речам, потекна да го исполниме тој вакуум кај нас, нели, обука во практична смисла и конкретно за внатрешна архитектура, дизајн на внатрешна архитектура, сека програмата што ја отвараме на Даста. Што е добро тој што кажавте и вие, нели, тоа е всушност онаа карика која недостасува кај нас, значи практично да оспособиме луѓе. Извинете, ќе ве прекинам, кај нас има некое мислење дека нели се завршува факултет, така, магистерски студии, кој како нели сака и готово, сме го достигнале врвот во образованието и треба да се најде некоја работа по струка и слично, но за жал денеска се повеќе млади луѓе завршуваат факултет, знаеме како и на кој начин и понатаму не се квалификувани за својата работа, па оттаму веројатно и ова неформално образование, доубуки и слично може да придонесат многу. Знаеме често младината кај нас ќе запишат факултет заради тоа што мама и тато сакале тие да учат економски или правен, а за нешто друго едноставно имаат талент. Делуме се согласувам со тоа дека навистина имаме хиперпродукција, може да се каже, во приватното, нели, посебно образование, меѓутоа тоа не мора значи дека не нуди квалитет. Ја велам дека квалитет апсолутно има и во државниот и во приватниот сектор. Можноста да се патува, еве јас како што бе во Франција, зашто да не им ги отвориме вратите тие идни архитекти да работат низ цела Европа. Така да не треба да се ограничуваме на македонскиот пазар и доста е, како да кажам, тешко да се одреди, нели, толкава бројка треба да имаме студенти, така натака. Да се вратиме на неформалното, нели, образование. Тоа е тоа што праксата може би недостасува и додека студираме на, нели, така, дали било одржен прием факултет, нема врска меѓу тоа. Најбитно е тоа да се добие пракса, да речам, и ова буквално не е конкуренција, морам да кажам, значи на нити на приватни, на државни факултети. Ова е можно за некој што си имал талент за внатрешна архитектура да се дообучи, значи може тој веќе да работи внатрешна архитектура, да си го земе тоа потребно знаење и во практична смисла, меѓу тоа и во теоретска смисла, и да биде конкурентен на пазарот. Тоа е нашата идеја. Што е, еве, по светски, по тренд, по модерно, да се има комотен простор кој што ќе ви биде доста практичен, навидум чист простор, ако можам така да се изразам, минимализам, или пак да биде се наместено, се натрупано, да имате многу нешта кои што ќе изобилуваат, нормално секој ќе си има повторно свое значење. Што е по... Зборуваме за внатрешен... За внатрешно уредување, да. Затоа што тоа не се ни гледа од надворешниот дел најчесто. Така. Па, морам да кажам дека многу зависи од проектната програма. Значи, ние кои ќе добиеме задача, ние сме, нели, исполнителни на нечии желби. Дали е тоа инвеститор од било каков карактер или тој што живее во некој дом па сака да си го приуреди интериот, добиваме листа на задачи. И меѓутоа ние кои архитекти или кои дизајнери на внатрешен простор секогаш советуваме, ако тие немаат конкретна идеја, да се служуваме со вас, секогаш е подобро да имаме флексибилен простор, никогаш да не се стават бариери кои што за некоја година ќе треба да ќе ве кочат за да го може да ви бидат проблем после да. Апсолутно, флексибилноста е една од најбитните работи која се прави било каква архитектура, не само за внатрешна архитектура, исто и за урбанизмот кој зборуваме, затоа секогаш треба да има бришан простор, чист простор, за да може да го видиме исполнетиот простор, нели, ако е све натрпано, како ќе видиме тоа што е направено, нели, секогаш архитектурата е направена како игра на сенка и светло, тоа го кажува и Корбизие.
Така, и ако имате чист простор и можете полесно да комуницирате со други од во просторијата. Пример, ако имавме овде вид, како се комуницирате? Па, имавме потешкоти. Да. Ке требаше да се надвикуваме за да се слушнаме. Ке користите мониторите, може да. Технолошките придуваме. Како за пред крај, како реагира македонскиот народ на ите тоа неформално образование, бидејќи споменавме дека во Даста имате курсови? Народот, мислам дека за колку кратко време нели ова е лансирано и како програма, имаме одличен прием, имавме работилници, 7-дневни работилници, имавме конкретна задача да се уреди еден простор што е во градба, еден мој проект, и имаше шанса секоја тие учесници, дали со малко искуство или со поголемо искуство, да даде своја идеја и на крај после корисниците на тој простор имаа можност да ја оценат нивната работа и да ги имплементираат идеи. Исто така гледаме дека им е интерес, значи луѓето препознаваат дека ете сакале да бидат интериористи, запишале друг факултет што века велиме можеби секој од нас има право да направи нели промашување нели на својата професија. Некогаш и не сакајки. Не сакајки, точно, некогаш се желба што рековте на родителите. Некогаш едноставно ви треба нов предизвик, нова страст. Јас гледав и зашто на пример и во Франција ги идат на овие нели формации или обуки, едноставно е губат страста за професијата до претходно што имале премногу. Викаат се појавува нова ново. Љубов можеби. Па, се откривате и самите себе си со текот на возраста. Да. Така да мислам дека и страста исто доста влие, значи при поставање некој нов предизвик. Без страст ништо не правиме. И ние со страст работиме, Гоце. Да. Со страст ја изводевме денешнава утринска на Тилма. Се надам дека бевме добри домакини. Александар, ти благодариме за гостувањето. Во секој време. Се надевам, тоест убедена сум дека вака со страст го пренесуваш знаењето на учениците. Се надевам. Те очекуваме во некоја друга прилика, има во секогаш да се зборува многу кога е архитектурата во прашање. Ви благодарам.